Гостин во Република ТВ е професор доктор Владимир Трајковски, председател на Македонското научно здружение за аутизам. 2 април е меѓународен ден на лицата со аутизам. Добар ден, професоре Трајковски. Добар ден и до вас и вашите ценети гледачи. Аутизмот е невроразвојно нарушување со генетска основа. Лекарите велат дека постојано расте бројот на деца родени со аутизам или со нарушување од аутистичен спектар. Зошто расте бројот на децата со аутизам? Точно е тоа, точно е тој податок. Аутизмот веќе зазема епидемиски размери во светот. Веројатно и кај нас, но ние го немаме тоа докажано. Расте од повеќе причини. Прво, заради тоа што зголемена е јавната свесност за проблемот, повеќе се диагностицира од докторите кои што се повеќе ја знаат таа диагноза до пред 20-30 години. Многу малку се зборуваше за аутизмот. Една од причините е тоа, а втората причина и постои реален раст. Иако се смета дека има генетска предиспозиција, но сепак и срединскиот фактор игра голема улога. Научниците во светот ги обвинуваат полутантите, односно сите оние загадувачи како што е оловото, живата, потоа пестициди, хербициди, во инсектицидите кои што се употребуваат и разни други фактори кои што би можеле да доведат до откочување на тој механизам. И во Соединетите Американски држави податокот на Центарот за контрола на болестите од 2014 укажува на превалиенција едно дете на 68 деца кои што го манифестираат овој аутистичен спектар на нарушување. Тоа е една алармантна бројка. Дури во една корејска студија од пред една година, таму се споменува дека аутизмот се среќава 1 на 38 деца, што е повеќе од 2%. Каков кадар треба да биде вклучен во тимот за лицата со ова нарушување? Па кадарот, ако мислите на диагностика и третман, тој е мултидисциплинарен по дефиниција. Значи, тука треба да влезат еден развоен педијатар, потоа детски психијатар. Секако тука е местото на дефектологот, психологот, па дури и социјалниот работник може во еден дел да помогне како дел од тимот. Логопед во врска со говорот, каде во добри говорот, окупацион терапевт. Потоа, онаму каде што ќе се утврди дека децата се пречувствителни на казеин и глутен, па дури и нутриционистите можат со давање, препишување на одредени диети да земат одредена улога. Во некои земји и лекарот по обшта практика може да си го најде своето место во тој тим кој што би учествувал како во диагностика, така и во третман на аутистичниот спектр на нарушување. Дали се изготви националниот регистар кој ќе ни го каже бројот на лицата со аутизам во Македонија? Така. Дали располагаме со бројка за да знаеме како да се однесуваме? За шал се уште не. Ние како Македонско научно здружение за аутизам, 16 години веќе постоиме и алармираме уште од самиот почеток. Тоа ни беше една од целите кога се формиравме како невладина организација, да ги убедиме тогашните власти, а и сегашните, да на еден начин воспостават национален регистар. Од пред 2 години има некакви позитивни поместувања во Министерството за здравство. За жал, ние не сме консултирани како експерти и како здружение, но верувам дека ете, они што ми ја почнале таа работа, би требало и да ја завршат. Кога и како, нам не ни е познато, но ние навиваме и сме за тоа да биде што поскоро. Бидејќи само со таков национален регистар, вие може да направите една проспективна студија и да предвидите каков кадар е потребен, колку тој кадар е потребен, во кои делови на републиката треба да се алоцират повеќе средства, каде помалку, во зависност од тоа. Така, мислам, во западноевропските земји и во САД постојат доста добри национални регистри и врз основа на тие регистри понатаму државата си ги планира трошоците во здравството. Инаку ние како Македонско научно здружение за аутизам располагаме со свој собствен регистар. Да. Прашам, вашиот регистар што вели? Ние веќе имаме околу 160, но тоа е подпроценет. Тоа како подпроценет. Јас имав објавено на студија во дефектолошка теорија и практика нашето научно списание од Институтот за дефектологија.
пред десетина години со мои колеги и професори, но тоа таа бројка покажуваше 0,25 на 10.000, што и тоа како е под процената. Заради тоа што, како што реков, до пред десетина години, речиси никој ништо не зборуваше во Македонија, многу малку, освен ние во македонското наоштрување за аутизм, кога се појавувавме по печатените медиуми и електронските медиуми. Педиатрите слабо го познаваа проблемот, па дури можам да кажам и во денешно време некои од педиатрите не знаат како да го диагностицират, бидејќи едноставно за аутизмот не се учи на медицинскиот факултет, не се учеше во моје време кога јас бев студент, па претпоставувам дури дека и денешните студенти не го изучуваат така како што треба, а сепак заслужува, бидејќи според мене треба да биде еден од националните приоритети во Министерството за здравство и аутизмот, затоа што ден на ден се повеќе се зголемува бројката, тоа е докажано во светски рамки дека постои една тенденција кон експонанцијален раст на кривата на инциденција и превалација. Таа бројка од 0,25 на 1000 е навистина под процената и сметаме дека тоа се должи на слабата едуцираност на педиатрите, психијатрите, потоа водење на децата и лицата со аутизам под други диагнози во минатото, како што е ментална ретардација, развојна дисфазија, алалија, така некои обшти диагнози или забавен психомоторен развој, што ништо не значи. Значи, во медицинскиот свет мора да имате диагноза, особено според најновата класификација, тоа е DSM-5 на Американската психијатриска асоциација. Сите состојби, па и според Светската здравствена организација, мора да имаат точно определена диагноза, која ќе кажете некоја општа дека ова дете со забавен раст и развој, тоа ништо не значи. И нашите, сум забележал, нашите доктори така се плашат дали од несигурност во себе и незнаење или не сакаат да го стигматизират детето, па не ја даваат таа диагноза. Тоа е една од главните причини. И втората причина е менталитетот на македонскиот народ и на другите етнички заедници што живеат во Република Македонија. Сака да ги скријат? Да, особено да ги кријат заради срам, заради стигматизација, што ќе каже комшијата, што ќе речат другите ако знаат дека моето дете има аутистичен спектр на нарушување и тоа го доживуваат како една најтешка диагноза. Често пати јас говорам дека може би потешко го доживуваат ако му кажете дека неговото дете има рак или има сида. Така, тоа е мој личен впечаток дека родителите многу тешко ја доживуваат оваа диагноза и едноставно не доаѓаат на доктор за диагностика или пак погрешно се надеваат дека не е аутистичен спектар и така само губат време и можат да му ги одложат маките на детето, а познато е дека треба многу рано да се почне со трепа. Позитивната светска пракса покажува дека само со инклузија, значи, а не со изолирање на лицата со аутизам, може да се подобри состојбата на и на децата и на лицата. А што кажува вашето искуство? Да, секако, инклузијата е светски тренд. Посебно од градинките да се почне да, и во учиште. Да, уште од најраната возраст. Светската практика го кажува дека уште во градинките се започнува како со образовна инклузија, така и со социјална инклузија на децата, затоа што под дефиниција децата со аутизам се изолирани, социјално изолирани, живеат во свој собствен свет, слабо комуницираат и еден од видовите третмани е вие тоа дете или возрастно лице да го инклудирате во општеството. Кога родителите доаѓаат кај мене да бараат совет во канцеларија, јас често им велам дека еден од видовите третмани е да го дадат, ако е детето до предучилишна возраст до 6 години, обавезно да го дадат во градинка. Тоа е една од можните видови третмани, значи да се дружи со други деца, таму да добива евентуално ако може одреден вид на третман, едукација, да се учи со одредени поими. Потоа во училиштата, исто така. Во училиштата, кај нас тој процес започна некаде во 2000-те година во Република Македонија и за одредени видови попречености има подобри резултати, кај аутизмот и не сум баш сигурен дека резултатите се многу добри, бидејќи оние потешки случаи, умерено тешки и тешки случаи, многу е тешко да ги инклузирате, а полесните, дури да се инклузирани во многу од училиштата во Македонија не постои вработено дефектолог, иако законот е одличен и вели дека во секое училиште дел од стручниот тим покрај педагогот и психолог,
треба да биде и дефектолог. Кога би имало дефектолог, тогаш би било одлично, затоа што тој дефектолог е обучен колку толку, се и тие не се експерти, но знаат како би требало да работат, со една дополнителна едукација во странство или на доаѓање на еден добар тим експерти за аутизам, кои што би можеле тука да го дообучат за одредени видови методи, како што е TEACH методот, например, во едукативниот систем, може многу да им се помогне на овие деца да на еден начин бидат вклучени во средината, понатаму да се образуваат како основно, така и средно, а дури некои оние што се полесните случаи со нормална интелигенција или пак што се и со високо функционален аутизам, тоа се оние кои што имаат надпросечна интелигенција, тие може дури да завршат и факултет и да си работат. Сите оние работи... Како случај уште немаме? Јас колку што знам. Знам за дете со Даунов синдром, кој е веќе апсолвен. Да. За Цако. Да, Цако. Цако е одличен пример на инклузија за Даунов синдром. Но, за жал, во делот на аутизмот, ние немаме уште податок за студент со аутизм, кој што завршил. Може би има со Аспергер синдром, кој што спаѓа Аспергер во оваа група на аутистичен спектр, но... Едноставно, како што кажав и во почеток на разговорот, нашите доктори уште помалку предават таа диагноза, бидејќи не знаат да го препознаат Аспергер синдромот. Ние имавме една студија со една моја дипломка колешка пред 6 до 7 години во однос на вработувањето на лица со аутизм, значи кои ќе станат возрастни, кои ќе наполнат 18 години. И за жал податокот е поразителен, 0% е вработувањето во Македонија. Тоа сакав да прашам, значи нели затоа се вели дека е аутизам со спектар, со аутистичен спектар на нарушување, некои од нив можат и да бидат вработени, значи пред 3 години собранието изгласа декларацијата за правата на лица со инвалидност. Тоа го вклучува правото на едукација, правото на здравствена заштита, на вработување. Дали ова е само декларативно или навистина се почитуваат? Па, ја мислам дека моментно тоа е повеќе декларативно, затоа што и работодавачите не го почитуваат тој закон. Едноставно, нашата студија покаже дека тие многу малку се едуцирани, во над 70-80% воопшто не знаеа што е аутизам. Значи, кога помалата колешка дипломка моја отиде на терен по фирмите, во Скопје и во околината, тие нема никаков поим што е аутизам. Исто така, кога беа прашани дали би работиле лице со аутизам, тие категорично отфрлаа таква можност, иако законот вели дека тие лица се еднакви и со невротипичната популација. Особено, например, уште во 1996 година аутизам Европа, во Европскиот парламент има издействувано Европска декларација за правата на лицата со аутизам и ние тоа со двајца мои колеги повозрастни го преточивме во една наша брошура «Правата на лицата со аутизам во Република Македонија», која што ја објавивме во 2002 година и ја поделивме на тогашниот состав на парламентарци, 120, и за жал ниту еден од нив не најде за сходно да не комуницира што сме сакале да постигнеме, да му објасниме и така натаму, за да почне од тогаш. Сега малце поизменето, последниве, откако почнавме да обележуваме меѓународниот ден на лица со аутизам, малку е подизменета ситуацијата во последните 5 години, има некои позитивни ветришта, ќе оди добро, но оди споро. Јас мислам и треба да се делува во таа насока, значи да се сензибилизираат работодавачите, да им се објасни дека аутизмот не е заразно заболување и дека лицата со аутизам можат оние кои што се со нормална интелигенција, со надпросечна, па и со лесно интелектуална попреченост, можат и тоа како да допринесат за себе си, за фирмата или компанијата и за општеството. Значи да не бидат на тоа, бидејќи американците велат дека аутизмот е economic burden, има товар за општеството, има студии во последниве 2-3 години. Едно лице со аутизам во САД ги чини од 3,5 до 5 милиони долари во текот на животот. Значи, сите оние трошоци за едукација, за здравство, доколку не работи. Доколку успееме да го работиме тоа лице, ги намалува трошоците на државата. И токму тука ќе треба како владата, така невладиниот сектор и бизнес секторот, малку повеќе, ние како Македонско научно сдружение за аутизм стоиме на располагање да
да едуцираме курсови за вработување. Например, лицата со аутизам за оние работи кои што се повторувачки, каде што има повторување на лента или не знам, па и со компјутери може добро да се снајдат. Некои од нив обожуваат компјутери, многу добро се снаоѓаат. Можат да работат разно разни работи кои што дури и подобро од невротипичната популација, бидејќи тие некои работи кои што се повторуваат на лице кое што е без аутизам, понекогаш ќе му здоде. Овие лица механички ги работат тие работи, на пример може 8 часа да го надмине и просекот, да речеме, ако за еден ден треба да се изработат не знам картони, 200 парчиња од нешто, тие можат и 250, да речеме, да изработат. Рековте, поразителен е фактот дека ниту едно лице не е вработено, со аутизам не е вработено во македонските фирми. Што треба да се направи за вашиот глас да го чујат и работодавачите? Па, треба да се организираат секако и некакви семинари во Стопанската комора на Република Македонија или по фирмите, да тие да покажат повеќе слух кон овој проблем, да не повикуваат нас како стручни профили, да одржиме предавања во нивните компании, да објасниме дека аутизмот не е баук, дека тоа не се заразни лица, дека тоа не се убијци. Точно е дека понекогаш знаат да бидат и агресивни, но со третман, со медикаментозна терапија може да се сузбие таа агресија. Особено ние кои немаат агресија, значи се комплетно безопасни за околината и да не ги избегнуваат. На крајот на криштата, како што рековте и вие, законот стои на страна на лицата со аутистичен спектар и им го дозволува тоа право, како што имаат право на здравствена заштита, право на едукација, така имаат и право на вработување. Тоа го возможува и конвенцијата. На 2 април се одбележува Светскиот ден за борба против аутизмот, што подготви Македонското научно здружение. Со години наназад го одбележувате овој празник, кога го призна Организацијата на Обединетите нации. Да, па ние тука не доцниме многу за останатите европски и светски земји. Во 2007 нека препорак од Катар е прифатено од Организацијата на Обединетите нации ова манифестација, 2 април, Меѓународен ден за подигање на свесноста за проблемот на аутизмот. И ние 2011 први организиравме од сите здружени во Македонија кои што се бават со оваа проблематика, пред спомен куќата на мајка Тереза, и до лани секоја година се вклучувавме со некои големи настани и сметаме дека за овие 5 години доста придонесовме. Например, тука сме ви благодарни вам, како новинари и како ТВ медиуми, пишани медиуми, кои што исто така дадовте огромен придонес во последните 5 години на запознавање на популацијата. Да се зборува, да се сензибилизират. И мислам дека и авторитетите веќе го чувствуваат тоа како еден притисок и тие се повеќе размислуваат кон решавање на проблемите на ова горлива категорија на граѓани. Би рекол со горлив проблем аутизмот, бидејќи тоа од сите видови попреченности и инвалидности представува најтежок проблем. Потоа 2013 бевме кај председателот на Република Македонија господин Ѓорѓе Иванов, исто во таа година преку 30 портали и ТВ куќи ја пренесува веста за одржаниот работен состанок. Предходната година имавме со Звездите на Вардар фудбалски организиравме турнир 8 тима, па и родителите, тоа беше едно вклучување и на семејствата да знаат дека не се напуштени во салата Македонско сонце, така преку 300 луѓе дојдоа, една убава атмосфера се направи, покриено повторно од медиумите од радио, спортското радио и така натаму. И лани земавме дебата во ЕУ инфоцентарот, канцеларијата на Народниот правобранител организираше дебата. За оваа година решивме да не одиме доста помпезно, туку ете вака преку настапи на медиумите, да придонесеме исто така за подигнување, продолжување на тој континуитет и тренд. И оно што е позначено, доста сме вклучени во проекти, што може би и тоа малку не го одзема времето. Неодамна пред една седмица имавме едукација и обука за 20 родители,
во рамките на Erasmus Plus проектот, финансиран од Европската Унија, каде што имавме гости двајца дефектолози, господинот Рон Фортуна и господинот Анджела Кепер од Англија, кои што ги едуцира нашите родители како да се справат со своите деца кои што манифестират агресивно однесување, предизвикувачко однесување, повторувачко однесување, како да се однесуваат кога, например, во пубертет за нивната сексуалност. И тоа е еден проект кој што ќе трае во наредните 2,5 години, трогодишен проект, и ќе имаме серија на вакви едукации. Исто така, во рамките на одбележување на 2 април би ја посочил и трибината што се одржа во Охрид на 12 март, каде што јас имав едно долготрено предавање, каде што зема учество и пратеникот господинот доктор Сашо Василевски и заменикот на Обштина Охрид. Тука мислам дека како здружение и јас како поединец дадовме голем придонес со тоа што веќе добивме и најава за формирање на третдневен центар во Охрид покрај тој што се отвори во Скопје и во Штип. Сега до крајот на годинава треба да се отвори и третдневен центар. За 2017-та пратеникот Сашо Василевски најави пред таа трибина околу 120 на гости дека во Скопје во 2017-та ќе треба да се отвори еден голем центар за рана детекција, диагностика, третман и рехабилитација на лицата со аутизам, она за што ние се залагаме во овие 16 години постоење. Доктор Трајковски, аз ви благодарам на гостувањето во Република ТВ. Ја благодарам за поканата и сакам се најубаво.